Ај, здраво, живо. Браќа, сестри, риварска фамилија. Дали некош еден од вас се запрашува што може он да направи за риболовот, за рибата, за екологијата, за водата, за сите нас? Еднаш да го баталиме она што другите ни должат, што треба другите да ни направат, што ни е пропишано со закон и така натака. Гледаме дека се повтараме ко папагали и нигдека не ја водиме, па дури и кога у новава година зачекоривме, ние сме све постаро и еве едно нешто пред нас е 360 fucking дена, може кога ќе го објавам ова ќе биде нешто плюс минус, но имаме, сакам да кажам, цела година, да, дали сакате, нарочно сум маскиран, да ова биде сечива идеја, да никој не ја превземе и рече: „Ова е негова, него мерак не му терам, да му исполнувам желбите, да му ги правам него мераците“, туку јас сум оној В Вандета, што ја крена на нозе цела планета. Ко не сте го гледале филмот, гледајте го. Оној што е маскираниот, анонимусот. Е, дали може у новава година барем 1000 ние души да снимиме на видео како враќаме барем едно килче риба и у група да објавиме под агендата? Поздрав до мене, до групата, ако сакате, ако неќете, мање битно, важното се спомене дека е 2026-та, зашто ќе има и онакви кои ќе сака да протнат стари видеа, знаејќи се дека има пуно и далаверџии кои околу нас орбитираат, па мора да ги превземеме сите оние безбедносни мерки за агендата да биде чесна, доследна, успешна, со која ќе се гордееме сите понатака, да. Само 1000 души кои ќе вратиме едно кило, тоа е више со 1 тон сме збогатиле нашава вода, екологија, природа. Кога тие 1000 души би вратиле само 10 килца, а што се 10 килца, смешна цифра, да секој месец по едно килце да враќаат тие 1000 души, више порибиле со 10 тони риба. Или пак на едно идење може да ја фатиме таа риба и да ја ослободиме. Секако, правилата се да не влагат у игра риби од рибници, од комерцијали, каде што мора рибата назад да се врати, да не влагат у игра маломерни крапчиња, сомчиња и пастрмчиња, пошто ќе има и такви дудици и леџии кои ќе сакат и со тие риби да се фалат и да учествуваат добри дела дека прават. Туку све оно останато кое е у некоја норма наша рибарска да биде вратено и со снимено со таа порака во објавиве и испратено и на крајот оваа година си земам јас за обврска, сите тие видеа ќе ги архивирам и доколку биде постигната минимум барем таа 1 тон килажа наша, од нас за нас, вратена во вода, сите кои сакаме можеме да учествуваме со една од нас да донираме скромно, но кога ќе биде на куп собрано, ќе биде тоа една огромна награда и си направиме една забавна наградна игра. Вие ќе одлучите како ќе биде теркот тоа да биде победникот избран. На вас тоа оставам и на крајот година да бидеме едни кои ќе се гордееме и на дело со реакција, не само акција на Facebook, тантара пантара да пишуваме, ништо да на дело не покажуваме, туку еднаш да целиот свет види што можеме ние кога сакаме да бидеме сложни, да реализираме и со колку тоа многу можеме да порибиме. Пошто само 1000 души кога ќе вратат едно кило, тоа е 1 тон. Значи, ќе биде смешно понатаму да ги обвинуваме веќе ни корморани, ни мрежари, ни жаби, ни пужеви, кога ќе видиме колкава штета сме ние самите, сите, а секогаш некој друг ни е крив и прстот контра од нас го уперуваме, стално во спротивна насока од нас го покажуваме. Ајде сега, драги мои, имаме цела година да покажеме, да докажеме, да не само на негативен прљав веш го вадиме на виделина, пошто тој више на памет го знаеме, туку малку во оваа насока да размислиме што можеме ние позитивна идеја да допринесеме, да споделиме, да реализираме, да на крај со истата се гордееме и може и за пракса да ја уважиме како традиција понатака и само да ја зголемуваме истата, пошто реално 1 тон е смешна цифра, ако се земе дека сме минимум 10.000 активни на годишно ниво рибари. Сите тие 10.000, кога би вратиле само по 10 килца, више се тоа 100 тони риба, драги мои. Па мислам, кои мрежари, кои полжави, кои жаби, корморани, ежеви, мислам, смешно е стално да пљукаме по други, да атакуваме, кога ние сме тие најголемите кои ломот го правиме и стално не, ајде, не се закачи. Кои стално вешто од одговорноста бегаме и другите ги клеветиме. Математиката е проста, значи, у најмалце кога би било тоа една илјадарка само, колеги, по 1 кило више 1 тон, ало, 1 тон порибуваме у нашиве води. А што би било кога ја ќе порибам пет, ти 10, некој 20, некој цела година што ја враќа рибата како мене и ништо за дома не зима. На годишно ниво ја во овие 15 години од кога ја враќам, можев комотно кола една нова од салон да си уплатам. Така да, драги мои, еве, размислете, ќе го објавим ова да биде по групите. Гледајте го ова како сечиво, ваша идеја да е, не е моја, туку затоа и сум маскиран, да секој еден може да се пронајде и да се осеќа корисен у оваа една агенда, што поблиску до барем таа смешна 1 тон агенда од рибарите за рибарите у 2026. Ве сакам сите и поздравам. Така, опа!